На 15 јуни годинава се очекува втората програма на ИПАРД, која нуди голем број новини за оние кои што се заинтересирани за набавка на нова земјоделска механизација. По мерката 101, со оваа програма за апликантите има повраток на инвестиција со почеток од 60%. Во минатиот период тоа беше 50%, сега почеток за повраток на инвестиција е 60%. Тоа значи секој млад кој што ќе аплицира со почетните 60% ќе има право на плус 5%, секоја жена земјоделец плус 5% и така натаму. Значи, процентот на повраток се зголемува. Олеснување има и за оние кои нема да можат да обезбедат финансиски средства, бидејќи сега зад нив застанува гарант. На располагање гарантниот фонд што го обезбеди Влада на Република Македонија во соработка со Министерство за земјоделство и шумарство и водостопанство, така да може да се обезбедат средства преку банка со кредит со 50% повраток на каматната стапка од страна на државата. Условите за аплицирање сега се многу поедноставени и олеснети кога станува збор за комплетирањето на потребната документација, односно од 24 неопходни документи во минатиот период, сега се 14 од четири до пет институции, а тука е секако и бесплатната изработка на техничкиот предлог план од страна на советниците при Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделието.